Преголеми очекувања, луксузен живот и големи потреби може да бидат причина за многу проблеми по кажувањето на судбоносното да. Потребно е разумност и баланс за да се надминат несаканите конфликти, велат штипјани и согласно ја додаваат изреката: „Каде има слога, таму има Бога.“ Да се сакаш, најважно, да се сакаш, тоа е. Бракот да останем да се слагат двајцата. Значи, ако има слога, има се. Ако нема слога, тоа брак не е. Некогаш финансиите не биле од важност, а со тоа немало и причини за развод, истакна анкетираните граѓани пред камерите на М-нет телевизија и велат дека за вистинската љубов истите немаат вредност. Немаш пари, немаш ништо. Здраве сам. Тај што сака, што се сакат, пари не влијае. На наше време ние кога се женеме немаме ни пари, ни ништо. Па немаше развод брак. Сега е модерно. Па кај некој може, кај некој не. Како во животот, така и во бракот има успеси и падови. Во секој успешен брак, партнерите знаат и се учат заедно како да се справат со секојдневните проблеми кои судбината знае да ги скрои. Важни останаа препораките од повозрасните, како никогаш да не го лажат партнерот и да не ветуваат нешто што не можат да го исполнат, бидејќи многу бракови останале завршени како дел од причината заради нешто ветено, а истото неисполнето. Колку денес бракот знае да се цени, останува само прашање на кое сите треба да пристапат.